серијата Пианист. Само да ви најавам дека последен во програмата Фулан Хозе Баскес Гаре од Шпанија, кој требаше да дојде од Англија, ма ја откажа некако ради ситуацијата во Англија, така да имаме само уште тројца пианисти кои што треба да ги слушаме, тоа се Криволејско Валентино Константин од Романија, Петер Стосовеш од Србија и Василија Васарап од Црна Гора. И уште да понапоменам дека ова има и овој фестивал има и хуманитарен карактер и тука се екипите на Црвен Крст кој може да филира донации и таму се екипите. Така. Сега го подавам на сцена Валентин Константин Криволејско.